Зоолошката градина од утринава е затворена, а вработените се евакуирани откако Агенцијата за храна и ветеринарство утврдила птичји грип кај гуска што долетала во езерцето од надвор. Со последните информации во живо го вклучуваме Дејан Трајковски во вестите. Дејан, од утринава кружат многу информации. Дали на почеток имаш некаква потврда од надлежните за тоа што точно се случува во зоолошката во Скопје? Имаш информации дека и по направениот увид биле убиени сите птици кои биле во контакт со заразената гуска. Дали можеш да ја потврдиш и ова информација? Што се несува до Агенцијата за храна и ветеринарство, за сега нема никакви официјални информации од нивна страна. Најавија дека ќе испратат во текот на денот. Според неофицијалните информации, она што го дознавме од терен, станува збор за присуство на вирус, односно, како што велат информации, птичи грип. Додека сме тука, пристигна и неколку вработени од Дахава, кои што облечени во скафандери ги затекна внатре, имаше присуство и на полиција. Што се однесува до информациите за тоа дека се смртувале птици од зоолошката градина, испрати и едно видео, а воедно кажа дека вработените на АХВ во зоолошката влегле без никаков налог, никакво решение, ниту пак доказ, и дека ги усмртувале птиците. Како што велат во соопштението, целта на тоа е да се наруши угледот на зоолошката градина, како и на градот Скопје. Па предлагам тука да чуеме повеќе од нивното сообщение. Имено, од изутринава, без налог, решение или било каков друг доказ, инспектори на Агенцијата за храна и ветеринарство, придружувани од лица со оружје, упаднаа во зоолошката градина Скопје и извршија масакр во птиците. Без образложение, овие лица по наредба на директорот на Агенцијата за храна и ветеринарство, а без доказ, до овој момент убија неколку десетици птици кои слободно се шетаа во зоолошката градина. Станува збор за украсни видови на шатки и гуски кои живеат во градскиот парк, а имаат природен пристап во зоолошката градина од градскиот парк. Целта на оваа секташка политика е да се предизвика нов измислен проблем и да се обезбеди алиби за затворење на зоолошката градина Скопје со цел уништување на угледот. За ова дело, ЗОО Скопје ќе поднесат кривична пријава против директорот на Агенцијата за храна и ветеринарство, како и до инспекторите и лицата кои се оружи упаднаа во зоолошката градина Скопје. Пред зоолошката градина го затекнавме и зооактивистот и советник во град Скопје Стефан Кирков, кој кажа дека според неговите информации пред неколку дена угинале неколку птици кои што потоа биле однесени во Агенцијата за храна и ветеринарство на понатамошни испитувања. А што се однесува до повторното отворање на зоолошката градина, кажа дека тоа може да се одложи и до 21 ден. Тука беше и екс директорот на зоолошката градина Ѓорги Галетановски, кој кажа дека доколку постои на вистина вирус, дека се надева дека биле запазени сите протоколи, дека истиот не дошол во контакт со оние кои што биле внатре и посетителите. Предлагам тука да ги слушнеме изјавите на двајцата. Информациите кои говорат до нас е дека оваа институција, пред неколку дена во оваа институција има погинато неколку видови на птици, и под сомнение дека се работи за ова заразна инфекција, е добиен налог од Агенцијата за храна и ветеринарство оваа институција да биде затворена 21 ден додека не се утврди причината и додека не се утврди состојбата внатре. Меѓутоа, информациите кои морам да напоменам се неофицијални, доаѓа до нас дека оваа институција ја нема испочитувано наредбата на Агенцијата за храна и ветерина и повторно почнува со работа. Утрово е постапен од страната на Агенцијата за храна и ветерина и чекам официјални информации да видиме за што станува збор. Ми се јавија некои посетители дека е затворена зоолошката и дека ги евакуирале. Се шпекулира дека е птичји грип, да не шириме паника, нека дознаат прво. Внатре, кој што знам, има инспектори од АХВ, они си ја знаат работата, веројатно ќе постапат како што треба. Тоа е непредвидлива работа, но мора да се дезинфицира зоолошката, да се постапи по некои протоколи, валда ќе ја затворат 6-7 дена, така сме правиле порано.
Так, платото пред Золошката не било никогаш по-празно, особено за викенди кога има цели редици. Единствено што граѓаните ги дочека на вратата е едно ливче кое што кажува дека се извршува технички работи. Повеќето од информациите сега се сведува на неофицијални, се надеваме дека во текот на денот ќе пристигнат повеќе информации од институциите, со што и граѓаните ќе знаат зошто денеска не можеа да ја посетат Золошката и зошто таа е затворена. Борче. Дејан Трајковски во живо од зоолошката во Скопје околу појавата на птичји грип таму. Ти благодарам за сега.